Земјоделството, сточарството и житните култури биле главни гранки со кои се занимавале жителите во селото Мородви за години наназад. Некои одгледувале крави, овци, некои пиперки, домати, компири, пченица. Станка Ристова, жител на село Мородви, с која веќе 40 години живее во селото, светочи за време каде порано Мородви било убаво место за живење. Токму таа со парите заработени од одгледување тутун успеала да изгради собствена куќа. За разлика од порано, ситуацијата е драстично променета, затоа сведочи енормната миграција на луѓето. Има се луѓе што се чуваат овци, понапред имаше и краве, ама сега не. Дали две-три кујки има, но овци се имат, луѓе чуваат и земјоделие. Ете, например, ја таа кујкичка на син. Посадила сам си пиперче, патлиджанче, крумиче, кумпирче. Како за нас да имаме? Јас сум 40 години умородил. Сега сме сами со момчето, сино си е сам тука. Ние сами, не ми треба. Социјално си взимаме, јас са пензијичка зема, исплаќаше се. Исплаќаше се, јас сум си кујкичка направила со туту. Зелен тутун сада еме тај големио. Земаме си парички, направила сам си како за мене, доволно ми е. И, ама сега више и туту нема. 40 години сам у Мородви. И па ојдоше луѓето, младите неќе да гледат тука и да трпат за една кутија цигари. И спобегаа си, ојдоше за поубав живот. Во селото има што да се види, бидејќи изобилува со културно наследство. Анкетираните сметаат дека намалениот број на жители во селото се должи за потрагата по подобар живот кој го ноѓаат во другите земји. Вела дека од земјоделство повеќе не може да се живее. Ако порано се посветувало цело семејство од утро до мрак, сега нивите се празни, младите си одат, сите сакаат да јадат, но никој не сака да одгледува. Оу, баво здравете, горе манастир. Тука локалитетот катастрофа. Представува држава, представува општина. Избегаа луѓето. Работник уништен. Земјоделец уништен, сточар уништен. Сите сакаме да произведеме, на кој ќе го дадеш. Ке ти оценува. 650 жители бегме, а са 200 жители. Околе 145 домаќинства куќи. А сега са ефективни нема 100. Празно е. Секоја втора куќа е празна. Па пипер, царевка, муруска и тоа. Сега така стоат нивите. Нема ефект. Па порано, да, имаш. Сега па не, никој не се. Ни цело село се еш, порано сега не. Е па жена, деца, они избегаа за странство и сами не може да работи. Така стоат нивите. Според пописот од 2002 година имало 549 жители, а според последниот попис од 2021 година има и 318 жители. Низ селото тече реката Морошка и се наоѓа на падините на планината Плачковица. Порано во селото се организирале игранки каде луѓето се собирале и играле. Сега се загрежени дека земјоделството ќе биде во рецесија и ќе станеме земја која ќе увезува од странство. Бидејќи млади повеќе нема, нивите се празни, а постарите со оглед на годините повеќе не се во состојба да работат.